Movidé? Como? Uai, se doide, trăguesc. Se n-a contil, se doateral, tebe conte se prai. Deci tu, mi se buie cu ochi, vidam, takov čovjek. Ne economist, čovjek što ghi fărla parite za ništo. Lugete treba da živeat čovječki. Nekako dobici. Hai, mori, pa ti, što ti fali tebe. E, na zlato, mori, i na pari spiješ. I sediš, ti ušte ke se plačiš. Oh, za plačenje sme na živote i ti i ja. Tuko od pišanoto ne sebe ga toa ti je. Šo zagaš? Šo sakaš? Izmrznat me, izgladnat me i te toa sakam da kažem. Sakaš kažeš da ghi frlam jas, taka parite. Da se grijem, e? Lugeto ti rekov treba da živeat čovječki. Aj ti mene kaži mi zašto ti se parite. Sam ti go kažel ove stopa ti ne veke zakažuvanje, ma pak je ti kaži. Kako ovo je, mori? Kako to je? Se zahvatil kuća da pravi. Na ova vrijeme neka samo neka pravi. Skoro će go dade valimentu to. Op, će mu kupam se. Znaš kako će stanam? Po čorbađija i od paša. Od daleko koja će me vidi, me tani će mi pravi. Ako vaka ne sam jas oblečen. Суреден мислам. А зашто ти се парите, те праша? За живот, за живење. Измрзнав ме, изгладнав ме. Не даваш да навалам оган, не даваш свеќа ноќе да запалам. Не, не апалам, не плашам. Не даваш да се облечеме, да се згрееме, да се најадеме. Слуши, а јас те слушам... Зашто ние да не живееме како луги, како што рекол Господ да се живее? Абе, доста, бе? Мисля, да те слушам, треба така да те въртнам една преко носа. Абе, ти ме учиш тука мене на неекономие, бе? На недомакин лук? А што личи, бе, ова? И аз растерих куќа си. Растори куќа си, бе, ти? Растерих куќа сум јас. Слушай, абе, ај, што късмет има фија со тебе, што не си најдов некоја убава економија жена, домакинка жена, салам. А не вака, растори куќа. И што нема некој човек тука, така домакин, збирач, шпараджија, како мене, муга бе со него да си чинам. Што чува за старост, не? Даде, ништо не јади сега, само за старост треба да чува. Ама ако остане жив. Што рече? Ништо. Има еден таков, има. Каков? Таков домакин, како тебе, голем домакин. Економис? Економис, ама не е од тука, од друго село е. А, што ме од друго село, ще ми каже, нема да дам јас таму. Да си јабам чевлите, да одам бюри до таму. Ма не оди, кој ти реков да одиш? Јас не ти реков да одиш, не оди. От кај знаеш ти за тој човек? От кај знам, ја видов жена му. Кога бев да купува малишта на старо. Ме виде и таа мене, и ме виде најбербат од сите облечене и си рече, ова е сигурно кета. Чула, за тебе. За мене чула? Чула, дека си голем домакин. И така. И мажот ти бил домакин, ама таа вели поголем домакин и од твојот, сигурно. От мене поголем? Така речи. Не сум чул да постои поголем економист од мене. И јас не сум. Домаќи, слушай, дай ми ги чевлите, аз веднаш ќе тргнам на пат да го видам тој човек. Бил ги нешто ќе научам од него. Може многу арчеме, ние па да научам. Па може, аааа, арчењето, крај му нема кај тебе. Ова требаше да го пиеш три дни, си го испила. За колку, за два? Еми, еден? Е. Ден треба фазла. Не. Камо да ги... Полека, мори, полека. Па дупка има. Ај ти ја скокаш дупката. Види ја. Абе, овие чевли ги видаш да ги јабам. Овие се джидитнови, бе. Овие ми се за празник. За велик ден ги чуваш. А, така, дай ми ја нешто ми се за ката ден. Тие, е так, тие, обесените, слушај. Тие. Ева, да мислиш дека јас и овие ги носам се. Овие една од едно село купена, друга од друго село. На телјан ги купувам, знаеш? Па знам. Слушај, ама во овие има уште носење, носење, носење. Знаеш што ќе направам јас? Да не си ги изабам јас чевлите, ќе си ги носам ваха преку рамо. Ќе си водам гост, ќе си поодувам, чат пат. Ако не ми студи. Ајде, од време на време кој ќе седам да си се отпочинам, може да ќе си ги обувам, знаеш, да ми се стоплат нозете. Оди далеко ја, ако одиш, оди 3 сати одење име до таму. Слушај, знам, ти не сам веднаш, ама ти
da ne si palila svića, u ti mi je beležena. A taka. Ova, a ova si go ispila, neka stoji taka prasa. Sluše, i jadenje da ne vajčaš. Malku peri svić, kolkava si. Sam go zaključil ja tamo jadenje, to kuća od džepa si go čuva. A i ognot da ne go pališ. Brojeni mi se drvja. Čekini sam se ja samo da ti kažem ovjera. I drvjota mi se brojeni. Se znam. Ikonomija da praviš, znam. Za starost da se najdi. Se na um se znam, ajde. Ajde. Klemen, što me gledaš, što se kleštiš, moj? Ve, te gledam laka, pa si vikam, a ve čovjekov mora da ima maka, mi tu je rešil da prosi, a? Kuj? Samo, slušaj, da ti kažem, od ova kuća nemoj da prosiš, tuka na prosjati ništo ne davat. I ne treba laka. Da davat, mori. A? Ne se ulovi, ve, ti odaš parat, ekonomije da si pravat. A potoa da go frla toa na ojlevci, dojlevci. A bre, a bre kakov prosjek si ti ako misliš taka deka ne treba da davat ti na ovoj, ti na onoj, te. Pa kakov prosjek si ti? Ko je prosjek, mori? Pa ti. Oči da prosiš. A, ajde, mori, ja s nitu sum baral od nekogo nešto vo života svoja, nitu davam. A, znači, tak, ja? A bre, da ne si ti kako onoj onde, a? Znači i ti si črbađija, aj lele, trgna oskržavec, otkaj drugi oskržavec, a ovo je skržav. Kaskati je. Go pogodi zborode, lele. Domakin, morite veli. Kaskatija, pogolem kaskatija, ni tu imalo, ni tu ki ima od vas dvajca, da znaš. Aha. Hej, zar jedan malku beže majtap da si pravi meso nego, ta svega dvajca ni treba. Ile svega ću dam na srecelo da znaš i ke kažem, deka naši od kaskatija si našel drugar drug kaskatija, da znaš. A ja smislim deka samo jeden je. Ajde, tu kutrobi labne popara, mori, ajde, oj si tamo, ajde. Toga pred toga. Oje! Ja sam, prijatelje. Oje si ti, be, prijateljče. Ja sam. A? Šo napravi, be, prijatelje, bre? A be, vratata mi je iskrši, be. Ako, prijatelje, ništo. Kako slušaj, ništo? Ja sam ti jedan prijatelj tvoj od drugoto selo. Domakin čovjek. Ekonomist. A? Šparađija. I nemam takov kaj mene vo selo domakin sproti mene. Mua, be, da si činam, da si napram, site se rasipikući. Čekaj. I жената ми рече за тебе дека во ова село имало таков човек како мене. Па решив да дојдам, да те видам и муабет да се скршам со тебе. Чунки си бил поголем домаќин од мене, ќе научам си велам нешто. Арно бе, пријателе, значи ти си тој и јас имам чуено за тебе. Ага. Да, само не можев да дојдам. Многу пати чинев така, викам, ај додам да го видам пријателот, па си велам да отопли малце, та да можем додам бос, да не јарчам пинциве. Еми, јас така. Ага. Јас дојдов, ајак, полека, нога пред нога, е, по некој време ги носев кондурите нарамо, си одев бос, да не си ги потрошам. Така треба. Кој ќе седнев да се одморам, си ги обував куку, така. За да ги стоплам нозете. Да не се арчат. Да, така, да не се арчат. Пријателе. Е, па, пријателе, бе, а бе, ти си бил многу поголем економист од мене. Браво. Ти ја гледам оваа вратата, партал. Батал. Како бре партал? Така. Ти ми ја скрши вратата сега. Ако де... Вратата си беше уба и убаво си стоеше. Јас од дозгора си рипам. Не отворам. Пријателе, ама ти да не се секираш. Јас ќе ти дам еден ментеш за оваа врата. Каков ментеш? Оти ментешот ти се откачи. Најдов еден ментеш на буниште. Ќе ти го продам за ефтини пари. Слушай да ти кажам, пријателе. Ти ментеш од мене ќе ми го даеш без пари. Така да знаеш. Оти ти ми го скрши. Браво сме. И да се слуша за тебе глас дека си голем економист, а бе, на вистина си бил поголен економист и шпараджија и од Вујко ми Лазар,
Бараков од Мокрино. Него познам. Ау, поголем шпараджија тој и од тебе и од мене. Ајде. Само на воздух живе. Леп не јаде. Амам, чај не пие, мрсен му бил. Амам, бе, пријателе, ила да ми кажеш за него, Белки, ќе научам нешто. Е, од него може да научиме. Е, полека на скали, бе. Пријателе. Ајде. Преку една да не се арчат многу. Браво, пријателе. Ти си бил поголем економист. Скалите ти се побатал од моите. Преку една. Преку една? А, така. Охо, пријателе, пријателе. Ова да може човек да го прелета и овие што ги имаш да не ги изарчиш. Дај, вати ме за рахата. А, така. И дај, Господ крила. Може ќе летниме еден ден. Ај. Пријателе. Ај. Добар ден, добри луѓе. Добар ден. Дал ти Бог добро, човече. Ќе купиш од икони, бе? Не. Не ми се требни икони. Тебе, и свеќи ако ти треба. Не ми требаат ни свеќи, што ќе мис. На пазар сум пошол. Ама се растурил. Галиба доцна е. Е, за доцна, доцна е. Се растури пазарот. Ама сепак не ке е лошо ти ако купиш од икони. Е, карај, зашто да купувам, што вајде ќе имам од нив? Добре, види го. Се ми си свеќи, имам бели, жолти, борина, канделце. Добро. Не, чекай, јас да ти кажам вака, кога те слушам како збориш, не ми се верувал, ти ништо не знаеш. Како бре, какво вајде можеш да имаш од иконите? И што вајде? Од икони можеш да имаш само големо вајде. Че си ги ставиш во еден чош во куќата и ќе им палиш кандило секој ден, за да им свети, да има виделина, за да можат да вардат. Е, така. Ага. И што, мазеш, што вајде ќе види тоа? Па како што вајде? Ке ти ја вардат куќата? От што да ми ја вардат? Од рами и од разни лошоти. Абе не ми се верува ова работа. Вистина ли е, човече, ова што ми ја кажа? Вистина, како не е вистина? И па тоа, слуши, јас до сега не сум го знаел ова. Но Олега не му верува многу, ама тебе ти верува. А ако велиш дека е така, да земам јас некоја икона. Така е, а? Колку ќе земеш? Ај, дај ми една. Не, две ќе си земиш. Е, оти две, бе? Е, па ако едната заспие, другата да е будна и да ти ја варди куќата. Оле, и секој браба ден ќе им палиш канделце. Е, сега, канделце, свеќи, не бива да палам. Чекај се. Са да има виделина. Чекај, бре, чекај да продавам јас од мојве икони. Која сакаш, бе, да ти ја продавам? Ајде, кажи од овие. Колега, бе, човече? Па не, не. Сте малку ќе ме натепаш? Ајде, ќе купаш. Си купам од други конџија. Ако ќе купаш или не? Ќе купам, е. Да, две речи. Е, дај ми ова и ова. Значи, сакаш Света Богородица и Свети Никола. Ајде, на. Аха. Не. Чекај, прво дај парите. Колку? Пет гроши ќе дајш. Пет гроши? А, так. И до ова ми се на крупно пет гроши. А, ти мислиш? Арно, ти ги сега и коните и стај си ги... Знам, сполајте. Да знаеш шо Арно си направил што си купи од икони, бе. Ајде ми да вајте. Ајде, сега, земи си свеќи и кандилце. Абе, кандилце, многу ќе ми бати скапо. Ќе ти дадам и фитилче без пари. А фитилче без пари? Без пари. Е, па тоа ще земам колку свеќи и кандилце? Пет гроши. Пет гроши? Ама фитилчето без пари? Без пари. И што ли е така, еве ти и тебе пет гроши. Земи ги, пријателе, грошеите. Аха. Ето. Што здравје некат. И да му ставиш зејтин дом. Дај го фитилчето. Зејтинче убо ќе му ставиш. Аха. Разбра? Разбра, како не сум разбра. Добра, ќе го ставиш фитилчето. Знам де, знам што е кандилце. Така да им свети, да им свети на иконите, за да може убо да ти вардат. А, так. Колку и колку ти дадов пет гроши, сега ти знаеш колку треба да ми дадеш? Евак. Така? Три. Добро, нека се сега за сега три и кандилцето. Е, фала ви многу, пријатели. И ај со здравје. Ај со здравје. Ај со здравје, пријателе. Абре, керата. Абе, ти не беше толку силен ко ти помогна да ти ги подкренам дрвјата? И рече, ќе те однесам кај царот, од кај пак се ја изезе, и аз му реков, не може, а тој сакасак. Доста, бре, ти. Абе, ти грбот ќе ми го вртиш, а? Ти мене чополу, бре. Ќе ти ја искувам брадата, ќе те направам како петел голаш ја. Не може. Абе, керата ни заеден. Сеја која ќе те подберам со овој топузов, нозете ќе ти ги скршам како младо пиле непронесено, бре. Чурро, ќе, бре? Може. Може, а?
Пош? И збор да не чуем додека правам муабет со царо, разбра? Керата, бре, што си седнал тука, бре? Вели си ти мојот късмет, а јас сум ти стопано твој, оти не работиш, бре. Зере мене, очите ми обелеа за корка, сувале, а ти си ми седнал тука, ќо полу, како некој дембел, бре. Добро, бе, полека малку, господаро мој, седни, седни. Не ќум да седну. Добро, добро, ако не ќе стој тогаш. Ајде, било шо било. Да сме живи и здрави. Ајде, ке те направам чорбаџија. Шо се лутиш, полека малку. Ајде, влези таму во ризницата моја, земи азно немерено, биди богат. Ха-ха-ха, бре, јас ти не идум азно немерено твое, туку работата твоја јас сакам, бре. А бре, слушай, азното се арчи. Јас сакам нешто што ќе трае вечно. Што? Пилено во кафе зон сака. Не пилето! Не пилето, земај шо сака, стопан мој. Пилето не дибај ми го. Оти ако разбера, то ние мојте дека си ми го земал, ќе ме отепаат. Аре, што ќе те отепаат, тие порно, јас ќе те отепам, бре. Тие што ништо не работат и себе не седат, сега, бре, јас тебе ќе те отепам, бре. Чекај, стража, стража, овој сака да ме тепа, помош! Каква стража, бре, сите ги наполнија гатите и избега. Сега ќе те подберам со топузов, сува смоква на нижена ќе те... Чекај, аман, стопано мој, земи го пиле, тоа веќе ти го дадам. Ама немој, немој смоква да ме правиш, немој, шеќи, мене, не! Е, така, убај нови опинци, да си ги сокрием тука, во дупката, а сетне, ќе си ги облечам за в црква, да не ме видат децата. А, а така, мерак. Новите, јас ке ти однесам старите. Добро. Дај, дај брку, брку, да не дојдат децата. Е. Што? Што е ова? Што е ова? Ова се нови опинци, вакви си ги купил? Што е ова? Е, пусти, пусти мој късмет, мори домакинке. Ами, глувците ги изеле. Вчера ги стаев. Ете, глувците ги изеле. Леле, со што ќе одам сега в црква моја? И ако си рекол дека немаш късмет, е вистина, немаш късмет и немаш... Со што мори да одам в црква да ми гајш? Како што се сега и децата боси и ти бос, оти ги купи кога знаеш дека си несрекен, дека ти немаш срека да и носиш, со што ќе оди в црква? Бос ќе одиш, со старите ќе одиш, како знаеш ќе одиш на дјаулот, кефот нема да му го правиш. Арно велиш. Арно. На јаоло кео не му го бран. Со старите ки си одам. Лили. Ајде, земи, Лили. Земи. Ајде, ајде. Лили, душа ме боли. И мене, но. Тако в кос ме боли. Арно што те видов на време. Знаеш, од кога те чекам да дојдеш, да те вратам, да не влегуваш. А, си мислев цело утро што да направам за ручек денеска. Си мислам нема што да отидеш да купиш од тая на зелјетро, а? Е, па нели,
Кај зеле сега, не ли си заврши зелето? Заврши, што заврши, на кој му заврши. Има уште од есенското. А, не, како наше, како што се исуши. Како што си се живо не си исуши. Е, да. Ке одиш да земеш. Бовчан джија си ја трајан, ке одам, бајте. Немај многу гроши да даваш, малку да купи. Добро, имам трол, ајте. Ори, што сум будал да одам до Трајана, да си дам грошеите за зелето, која попат видов останало зеле под снегот, се гледаше. А си се вратам јас тоа зеле да си го соберам, па грошчето нека ми остани. Е, вот ти, бре, керата, от ти го кинеш зелето. Што ти чини, бре? Што ти прави да го кинеш? Што ти е по тебе, Хајле, бре? Што ти те нема да те клам чаа на кефот твой? Што сакам те правам? А чаа нема да ме клаиш на кефот твой? Не, па... Е, па што ми е така? Пусти, бе! Ке те отепам, бре! Ке те отепам! Абе, зашто да ме отепаш, бре? Е, така! Зашто да ме отепаш? Шо мака си видел ти? Оти така, оти немам късмет, бре. Што мајка бараше да ми го киниш зелето, бре? Чекај, бе, не знаев дека е твое, чекај, бе, полека, како не ти е жал, бе, чорбаджија и крев, толкав човек мене да ме давиш, да ме тепаш, бе, а? Абе, барем от тебе, ке се омарса, бе. Чекај, така полека. Така си мал, бе, ко късметот мој што е мал, бе. Абе, чекај, бе, чорбаджија. Тој, бе. Голема грешка ке направиш. Ке си го тепаш късметот. Јас сум ти тој, јас. А ти си? Ами од кога ке барам, бе? Ја ќе те уда, бре, ќе те закола, бре. Чекај, бре, чекај, чорбаджија, немој да ме давиш. Немој, јас до сега се арно ти правев, оти така? Како арно, бре, јас напет одам и си работам, а ти по мене одиш и ми растураш, бре. Е, па шо ми е таква работа тебе? Од денеска око на око нема да клам, се ќе прам да ти биде од арно по арно. Мораш да ми веруваш, чорбаджија, еве... Еве, ќе ти дадам нешто. Што? Ќе ти дадам, еве, држи, ќе ти дадам алтанче. Еве го, алтанчето. Чорбаджи, земи си го и арчи со него колку сакаш. Се што ти сака душа да си купиш. И за дома, и за тебе, и за децата, и за жената. И кога ќе се вратиш дома, алтанчето, пак ќе ти биди во кесето. Така, велиш, а? Така. Е, ахај, да не те давам и да не те колам. Не. Да те пуштам. Да ме пуштиш? Не те лажам, да знаеш. Ама јас лесно ти те најдам. Знам. Немој да ме лажеш. Еве, провери, чорбаджи. Хајде, со здраве. Излягови, мори! Жено! Е! Што е? Што е? Не викај што е, тука излягови бргу! Што е, што си ти разликал толку? Ело! Што сакаш? Хај! Ела, ваму! Слушај се, ела! Слушам! Дај, намести ми го столчето да седнам! И вати ме под мишка! Чеки, чеки, чеки! Чеки, што ти е... Да не си болен, што ќе седнеш? Абе, слушај, која ти велам ја, стај го столчето да не го скршам стапот од тебе. Полека со тој стап, бе, полека, чекај, какво седнување. Ако не си болен, намести си го магарето таму в плевна, однеси го, спастри го, нарани го и утре ке ти треба, немој да си играш. Магаре, утре не ми треба. А, не ти треба. Не ми треба. Стај го столчето, вати ме подмишки и седни ме на него. Чунки сум решил, цар да се сторам. Што си решил? Цар да се сторам. И да. Магаре, појче, не ми треба. Стај го се ја столчето. Чекај, чекај. Што? Чекај. Со овие зборови ти мене шо ми ги кажуваш, ми се чини како да ти... да чува Господ и да врани како нетокму. Слушај. Бе, каков цар, чекај, е.
Погреаш ти, Стапо, мори, ќе го скршам од тебе. Ај, ставај го столчето и ваќај ме подбишка да ме седниш. Ама ти да не се шегуваш со мен. Абе, какво шегување сум решило? Немој да ми се валиш. Немој да земеш да отиш торбата и брашно да купиш. Ја истресов, торбата до последно ја истресов. Пече соки да купиш, за другата недела да помириш. Абе, јас, ко ти велам, ќе те утрам со Стапо и ќе го искршам од тебе. Ставај го столот тука, намести го, вати ме подмишки, да си седам, чумки цар сум решил да стане. Чекай, кажи ми, ти мене, од кај ти дојде тоа во главата, ти цар да се правиш? Е, сеја ќе ти кажам од кај ми дојде. Прво намести ми го столчето. Па, сетне слушај. Денеска, ко копавме песок, вадевме за на царо мослот, да му го правиме. Да. Помина царо. И отблиску го видов. И што било цар, бе? То не било ништо. Не ми ти било ништо. Цар ко цар. Исти човек ко мене. Само исто имаш... ко тебе, а? Вакако ќе погледнеш, не знаеш кој е кој. Исто, а ти, а то исто. Не би така. Так. И само што имаш околу него слуги, му носеа столче да си седни, му го палеа чибуку и каве му носеа. Па си реков, ко тој може да биде цар, зошто да не бидам и јас цар? Оце, слугинко моја, да знаеш, столчето ќе ми го поднаместиш, подмишки ќе ме ватиш да седнам, чибуко ќе ми го палиш, кафе ќе ми носиш, разбра? Не разбра. Не разбра, ај се ја зеби го столчето, та сетне ќе раздрж. Стај го. А ти се спобурале, ле, чор. Опе ти, реков, стопати, ќе го искршам, Стапо, од тебе, еј. Да не тропај тука како те некија, еј, човек, ти не си... Не си со сите! Е, не сум со сите, ти си со сите! Ајде, слугинко, слушај што ти зборувам! Мести го столчето! Господ! Ајде! Оти, Стапо! А, и да го постелам... Убо! Не сте ти царе или да не го постелам? Убо, постели го, Убо! Овде, царе! Овде! Так! Постели го се. Видува се овие? Видува. Видува. И да те вадам подмиш. Вати ме убо подмишки се. Немој даре многу да се пуштиш. Држи. Тежок си. Полека ќе ме настраниш, мори слугинко. Седи, шесте ти, царе. О, а, а. Бри. Шубо било човек да ми ти види цар. Е сеја. Да ојш едно каве да ми направиш, чибуко да ми го донесиш, цигара да стаиш внатре и сетне да го запалиш. Ајде! Абе, ајде, оди, оди. Одам. Стапо, т.е. жезлото, ќе го скршам од тебе. Одам, чести ти царе, одам. Ајде. Убајни, царски убајни. Повели кафе, царе. Стај го долу, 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 така, долу го стај. А прво подвати ме подмишки, а боли ти го истуриш кавето и стај го. Не. Стај го и чибуко таму, до кавето. Вати ме подмишки и да ме преврлиш на други остолчунки, сонцето ми се преврли. Вати ме. Ај. Чекај, мори, постели ми. Уште не си се научила царски работи. Не сум се научила, прости ми. Чести ти, царе, прости ми. Постели ми таму. Е, вати ме се, ушеднаш. Е, опа. Е, сега дај ми го кавето и чибука. А. Ми падна капата. Дај ми го. Кавето. Капа. Не така, мори си се сончав. И чибуко. Да го запалам. Дај
Земи гранче, а я ще си го запалам сам. Слушай, синко, немой да ми се лупиш, ама треба и ти мене да ме разбереш. Светот ми се смее. Ништо не помагаш, ништо не работиш. Я сам веќе не можам. По цел ден дънкаш. Дърндаш таму со она тамбурата. Абе, татко ти реков, стрпи се уште малку и се ќе биде како што треба. Ако не биде така како што ќе ти ветам, ќе појдам в дучан. Слушай ме сега. Сакам да ми дадеш пак пари, за да изучам уште еден занает. И ти ветувам дека тоа ќе биде последно. Не, тоа не. Тоа не, не и не. Два пати правиш будала од мене? Два пати те пратев на панаѓу. И шо направи? Два пати ми ги потроши парите и ништо. Еднаш книга, учеше да пееш, сетне со тамбура ми дојде. Не, реков, толку и доста. Па добро бе, татко. Овој пат не ти бара за занае, се шегува. Да. А, и шо, сакаш пајлячо да учиш? Не, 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 татко. Дај ми ти пари, па ќе видиш. За трговија ги бара. За трговија ги бара. Еве, слушни ме сега. Знам кај има еден панаѓур. Сакам да појдам таму стока да ти донесам. Е, така, се шегува да видиш што ќе речеш. Е, сеја помалце ти верувам. Мора да речам, и ќе ти верувам сеја. Мене ли ти ме лажеш, бе? Кажи, мори ти нешто? Јас? Што туку молчиш? Ја... Само му помагаш. Е, дај му. Е, дај му. Одмери толку, дај му, нека биди... Е, дај му. Е, дај му. Јас мислам нешто ќе го покараш, ќе го поучиш. Та, дај му, дај му, шатам там. Дај ми последно ќе биде ова. Што ќе ти стане ако му дадеш? Верувај ми, татко, дај ми пари уште овој пат и ти ветувам дека ќе биде последно. Велиш последно ќе биде? Да. Добро, синко. Ќе ти дам пари. Оти велиш дека е последно. И не за друго, да не те гледам поиќе. Да одиш и да купиш стока за дуќанот. Ако овој пат направиш некој мајмун лук, да знаеш поиќе, не сакам да ми доаѓаш дома. Така да знаеш. Ќе дојдам, ќе те соберам гол партал, гол пиштол и ќе те изнесам на пазар. Ќе те продам како најдолен келеш, најдолен смрдеш, најдолен изметјан. Така да знаеш. Овој пат ќе иземиш парите, ќе оиш на пазар. Ова што го реков, тоа ќе го направам. Тоа е мојот збор. А и ти го даде својот збор, а ти слушна. И толку. Собирајте се ваму. Елате, елате на купците. Татко бе. Елате и ова чудо да го видите, бе. Овој овде го продам. Татко, бе. Го продам за изметјар да биди. Кој саха, нека го купи. Ама кој ќе ме купи, пишман ќе се стори и тој што нема да ме купи, тој пишман ќе се стори. Синко, така се договоривме. Рековме, ако ја направиш и таа ујдурма, да знаеш што ти ќе те продам. И еве, сега те продам. Ајде! Луѓе, кој сака да го купи, нека кажи. За изметјар, го продавам. Ама јас да си кажам, кој ќе ме купи, пишман ќе се стори. И кој нема да ме купи, па пишман ќе се стори. Еве, јас ќе го купам. Колку бараш? Пишман ќе се сториш ако ме купиш, и ако не ме купиш, исто пишман ќе се сториш. Епа, баш за инаед ќе те купам. И ќе те пуштам гуските да ми ја чуваш. Е, тоа ќе видиме кој ќе се стори пишман. Колко? Колку ќе дајш, ај? Само да се куртулам од него. Татко, бре. Ајде. Леле, да има пистолет сега, ќе те стрелам. Пау! Оти мака ми правиш, бре, Црбач. Се фито, бе. Ела вам, бе, Мите. Е, тука сум. Јас ли ти правам, бе? Е, кој ми правиш? Ха, бе, Правдино. Кај си мори ова да го чуеш? Гледај го, јас му правам. Па, кој ми правиш? Ти ми правиш, бе, Црбач. Ти ми правиш, мене, бе. Што ти правам, бе, Црбач? Оти, бе, парите не ми ги врати. Де, бе, Црбач, бе, како си запнал за тие пари? Парите, па парите, како да ти се последни, мајката. Слушай, Митре. Мазела, а?
Парите не ми се последни, ама не и ќум да ме правиш будала, бре. Зошто да те прати? Рече дека ќе ми вратиш до есенеме, пак зима се стори, парите да ми ги вратиш. Добре, Чорбаджи, ќе ти ги вратам. На пролет ќе ти ги вратам. Каде сега да заработам, а? На пролет, е. И како ќе заработиш на пролет, бе, ко сеја не можеш? Не треба мислење, Митре. Треба работење. Вака, Чорбаджи, ќе работам. Многу ќе работа. Ќе дојде пролет. Ќе дојде. Ти знаеш, тогаш сите овци од Серешко и од Чеполско ќе ги качат горе на планинјето. На планинјето знаеш колку грмушки има. Овците како ќе поминуваат. Волната ќе се качи за грмушки. Јас, оп, оп, сам, сам, ќе соберам целата волна на куп. Па ќе соберам еден голем куп волна. Па ќе продам волната, па ќе соберам парички, ќе има и за тебе, и за тебе, и за тебе. Але, Митре, бе, арни ти се зборојте. Ама, тиквени ти се грошојте, бе. Од волната, демек што ќе ја собираш од гармушките, мене ќе ми го вратиш болче, и за тебе ќе има. Аха, Чорва. Смеј се, Чорваджи. Аааа, се смешу ти. Арно ти, идиот, и ќе ти ги вратам грошевите, а? Ај ти, Чорваджи, не ми гале. Што е, бре? Што се бунуваш така, бре? Го знаеш ли редот? Прости ми, кадио јас прв па доаѓам хеваков големе, целиот сум сбркан. А ти, бре, ти барем го знаеш редот. Еми, јас му реков дека може да влези ефенди кадио. Ама не знае фот и не знае како. Ајде оста, ајде оста, ајде гледај. А ти, бре, момче, што сакаш ти, ајде кажи. Мала е работата, кадио. Само... Ефенди кадио. Да, прости ми, ефенди кадио. Јас сум оцело. Дојде, не знам како треба. И ти велам, мала е работата, само ако сакаш да ми ја направиш. Ти донесо пари. Мои пари. На чување кај тебе. Ова се пари од тригодишно моје чиракување. Мајсторот ми рече дека од тебе поасален за оваа работа нема. Арно, арно ти рекол мајсторот. Ќе ти ги чувам, слушај. Имам железна каса, таму ќе ги ставам и ќе ти ги чувам. Е, така ми каже и мајсторот. Ако сакаш и пуслуче ќе ти дам. Не, не, ефенди Кадија. Какво пуслуче? Зар на тебе Кадија прави на што дели да не му се верува? Е, арно, виш така јет. Правината јас ја делам. Хајте, дај парите. Е, тоа е лепендика. Слушај, можеш сега да дојдеш и ги земиш кога сакаш, чунки твој сет. Ај се учи. Е, јас сакам да ти кажам, ефендика, јас и други пари ќе ти донесам. Сите што ќе ги заработам, тебе ќе ти ги донесам на чување. Е, бива? Бива, бива. Ти донеси секогаш, јас сум тука. Е, така. Хај се, хај со здравје, вој се. Остани ми со здравје, Кадио. Хај со здравје. Аби, се си угол јели, ама ете, јас клекнав, бе. Не сум кошно бев. Е, добро, што ти? Ео ти знам што ми, ама не сум како што бев. Дај да фрлиме по една и ќе ти помине. Мала се! Мала се! Дај ме поедна! Сола зазорила, сонце огрејало, милки на градина. Офери мој, мала се, бе! Милка не станува, дворој да измети, Костела болна легнала. А, браве, Манас! Рај постела седи, незино толибе, сопо надавој.
desnata prsten, Milka da jave na čava. Kambani tebi jad, stani Milke, stani, za naša tabena čavka. Milka mi stanala, vrace mu padanala, mlada Milka umrela. A što vi kaže, profesor? Od kade ja najde, bre, manase, aj na zdravlje, bez ova pjesma. Ajde, ajde. Nesreća mi sajde, bre. Večnost mi veše vrace, a jas ne znajem kako da ja sočuvam. Uvo mi veleše da dojaduvam, a jas... Ubavo ti, Zelo. Ubavo, priznaj se deka te nasamari toj tebe. A, zabadila ti gi zede parite. Da. Lek za neumiranje. Gluposti. Ako imalo, lek za neumiranje sami od kje si zemeš. A ne, već je 3 mjeseci kaj je umren. 3,5. I 3,5. Ne možeš ni da go sudiš. Ne. I ne sakam da go suda. Kako? Ha, ne treba da go suda. I zašto da ne? To mi sakaše nešto da mi kaže, nešto da se doseta. Ama jas od sebično spusta ne se dosetiv. Ete, zato... Te viknav tebe, sinko. Kaži mi, tatko, što treba da storam? Ti po mene će staniš car na zemljeva, sinko. Ako jasne se dosjetim na vreme, barem ti napravi nešto za tvoje ta besmrtnost. A što to? Ti ti kažem, ja, sinko. Zar treba i jas da varam ekimi i bilkari? Ne, ne, ti sam vidi deka od bilkeri, od deki mi ne biva ništo. To povaka, sinko. Ti treba nešto da napraviš. Nešto golemo. Da izgradiš nešto što će mu služi na narodot. I so vekovi da te spomnuvat. Da tako da ostaniš besmrten. E, tako. A i tebe, carice, sakam nešto da ti poračam. Ne, ne, da mi poračaš. Ja si vele, Ubavo. Pusta. Ti što mi veleš, jer mi veleš, jer si ja s tebe ti velo. Od ko će umra i ko će me ponesete na grobišta, pred mene vije da ja puštite seta vojska da odi. I seto moje azno na koli natovareno, i site eki mi neka odat. Ma nemoj, zašto uštili budalaštine da prostiš? Dobro, be, tatko, zašto si igraš majtap što nas? Što kje ti je ta rabot? Ki mi se smeje, Sveto. Ne, majtap, i nema da mi se smeje, Sveto. Sakar, toa da vidi pouka za site, oni je što naumila kako mene da živeat večno. Deka ako je zapari, imam azno nebrojeno. Deka ako je za vojska, imam vojska da me čuva. Deka ako je za ekimi, site ekimi od svetoce moji. Ama ne možet da me kurtulisat. Otipova na čovjeka će mu dojde smrtni očast, ništo na vekov ne može da go kurtulisa. Sve koje što se rodil, će žive i će umre. Samo jedno mi je žal što ne napravim ništo po što može svetot da me pameti.